Почитувани, додека граѓаните чекаат реформи и европска иднина, вицепремиерот Иван Стоилковиќ, најблизок соработник на Мицкоски и втор човек во државата, се обраќа на седмиот состанок на локалните лидери на Кина заедно со српската делегација. Во земја која е полноправна членка на НАТО и кандидат за членство во Европската Унија, вториот човек на владата отворено промовира стратешка соработка со Кина. Човекот кој јавно се дружи со ноќните волци на Путин, кој слави со проруските структури во Република Српска и кој е тесно поврзан со српските безбедносни служби, сега директно заговара продлабочување на врските со Пекинг. Ова, почитувани, не е дипломатија. Ова е јасна антиевропска и антизападна политика на криминалната група на власт. Мицкоски, Стоилковиќ и ВМРО не сакаат во Европа. Не сакаат реформи, не сакаат правда. Сакаат изолација, зависност од автократи и продолжување на криминалот без контрола. Граѓаните веќе јасно гледаат. Владата на Мицкоски со една рака ветува Европска Унија, а со другата работи за Кина и руските интереси. Доста е со двојната игра. Ви благодарам.